Македонија вечна. Моја Македонија. Почитувани, пред да ве гушнам со љубовта за Македонија, чујте ги Исусовите последни пораки од крсното распетие. Нашите грешки не мора да бидат фатални. Нашиот живот не мора да биде залуден. Нашата смрт не мора да биде конечна. На ова го додавам Гандиевото. Исус залудно умрел за нас, ако во нашиот живот не владее вечниот закон на љубовта. Почитувани, безвременските мудрости го запалуваат фенерот на разумот и рациото. Моја, наша Македонијо, ние го одржуваме твојот пламен да видат и да чујат сите за тебе. Прости ни за несовршеноста наша. Да биде јасно за некого, Македонија е бисер со сончев зрак во Европа. Во 1926 година Јосиф Чешмаџиев запиша: Ние македонците без песна не можеме. Ја сакаме, силно ја сакаме родната песна, како наша, блиска, разбирлива, како јазик кој говори за нашето минато, сегашноста и крие во себе морална и духовна моќ, потребна за утрешниот ден. Ние македонците немаме пирамиди и свинги. Нашата татковина не е украсена со палати на материјалните паметници. Но имаме нешто кое ниту вековите, ниту природните стихии, ниту демонската рака на насилниците не можат да го разурнат. Таа неискршлива сила е излеана во единствениот паметник, народната песна и игра. Најбогатото и најценетото наследство што ни останало од минатиот живот и културата на македонецот, сочувано и до денес. Да ја пазиме и да ја пееме народната песна. Зошто е сила и додека ја пазиме, ќе живее моќниот дух на Создателот и на народот. Почитувани, се надевам, единствениот плевнеш го има препеано и преведено на француски великиот Петре М. Андреевски, кој запиша: Племето наше е Пиреј и не гоништи ни една војска. Ама ти колку сакаш Кошкаја, Корнија, Кубија. Таа пак не умира, само малку да се допре до земјата и пак ке оживи, ке потера. Ништо не ја ништи таа трева. Бидете благословени. Македонија вечна. Моја, наша Македонија.